Инспекцијските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство и МВР на подрачијата на обштините Крива Паланка и Радовиш во неколку наврати спречиле нелегална трговија со свињи. Свињите се запленети во рамки на редовните и воредни контроли, а кои се насочени кон спречување на нелегална трговија со овој вид добиток со цел спречување на појава на нови жаришта на болеста африканска чума. За запленетите свиње, собствениците не поседувале соодветна документација за потекло и здравствениот статус на животните, ниту истите биле идентификувани. Одземените животни се нештетно уништени. Против сторителите се изречени парични казни согласно Законот за прекршоци, а Министерството за внатрешни работи ќе поднесе и соодветни кривични пријави за сторено дело ширење на заразни болести. Соопштија од АХВА. Засилените мерки за спречување на болеста се уште се на сила само уште во Куманово. Во останатите општини каде имаше појава на жаришта на болеста, меѓу кои Делчево, Штип и Кочани, мерките се укинати и таму може да се врши репопулација, но само со исполнување на соодветни услови во одгледувалиштата и само ако за тоа дозвола даде официјален ветеринар по спроведен надзор.